Изгледот на Aston Martin DBX се разликува од пред 5 години представениот концепт, од кого остана само првобитниот впечаток дека се работи за возило со складни линии и витка силуета. Од спортско Гран Туризмо купе се трансформираше во типичен кросовер, чии стилски детали од дизајнот воочливо го поврзуваат со останатите модели на Aston Martin. Светлата и маската непогрешливо се препознатливи, додека задниот дел е пресликан од моделот Vantage Coupe. Иста филозофија е применета и кај перформансите, кои се исклучително спортски. За нив е задолжен 550 коњски силниот Twin Turbo V8 бензинец со 4 литри со потекло од AMG. Тие што го слушале велат дека дури и звукот е таков. Активниот издувен систем обезбедува овој луксузен кросовер да звучи рафинирано кога така ќе се посака, но и спортски возбудливо веќе на редниот момент. Тоа е како порачано кога DBX ке се натера на забрзување, кое тој до 100 км на час ке го стори за 4,5 секунди. Преносот на силата е доверен на 9 степен автоматски менувач кој преку активен централен и заден диференцијал со електронски ограничено пролизгување ги задвижува сите 4 тркала. Адаптибилното воздушно ослонување со пирачките дискови од 410 мм напред и 390 назад ќе придонесат при максималните 290 км на час патниците безбедно да се чувствуваат. А за нив во кабината има повеќе место отколку што изгледа. Визуелниот впечаток може и поинаку да кажува, но Aston Martin DBX е долг повеќе од 5 метри, широк 2 и има меѓуоскино растојание од преку 3 метри. Тоа е скоро колку и Bentley Bentayga, заради што цената од 158.000 фунти не треба да изненадува. И опременоста е на тоа ниво, со сета најдобра технологија и најфини материјали кои воопшто може да се вградат во еден автомобил. Дигиталната инструмент табла и големиот екран на инфозабавниот систем со сите негови функции се подразбираат. За безбедноста ќе се грижи плејада активна и пасивна електроника, а за комфорот грејењето на сите 4 седишта, акустичните стакла и 11 персонализирани опционални пакети. Сестраноста на Aston Martin DBX е комплетирана со функцијата за деактивирање на цилиндрите за подобра економичност. Декларираната потрошувачка на гориво сепак ќе прескокнеме да ви ја кажеме, затоа што за неа секако никој нема ни да праша. За крај ќе споменеме дека овој британски кросовер има багажник од 632 литри со можност за негово зголемување со спуштање на наслонот на задната клупа, поделен во сооднос 40-20-40. Не е познато дали вреќата за ски е во сериската опрема. Тоа сами ќе си го дознаат првите купувачи, на кои ќе им биде испорачан во второто тримесечие на идната година.